овој пролетен период имавме доста активности околу организација на изградба на вакви асфалтни спортски игралишта во населените места. Ова е само едно од спортските игралишта, мултифункционални, кои што се користат за ракомет, фудбал и за кошарка, апсолутно секој за други останати спортови. Се работи за игралиштето во Просениково, кое што е веќе завршено и ставено во употреба. Истовремено е завршено игралиштето во Сачево, завршено е игралиштето во Свидовица и при крај на завршување игралиштето во село Рич. Со овие четири игралишта дополнително ги заокружуваме процесите околу спортските игралишта во населените места. Претходно имаме во седум други останати населени места исти вакви игралишта. Едно игралиште, општина Струмица ја чини околу 1 милион и 500 илјади денари, во кое што спаѓаат сите подготвителни работи, асфалтирањето на самото игралиште, одбележувањето, опремата, стативи, кошеви и оградувањето на самите игралишта. Во одредени населени места кои што се надвор од урбаниот дел, имаме и рефлектори за нивно осветлување, заради користење во ноќните часови и нивната поголема можност за искористување, но апсолутно во одредени населени места не е возможно да се стават рефлектори заради спокојот на живеењето на граѓаните кои што живеат веднаш или на самата меѓа на ваквите спортски игралишта. Јас се надевам дека овие спортски игралишта ќе ги користат граѓаните, жителите на сите овие населени места. Крајна цел на општината е да ги зголеми рекреативните и спортските активности на младите, но и на повозрасните луѓе, жители на нашата општина Струмица. Се надевам дека со здравје ќе се користат ваквите објекти и ќе имаме уште многу вакви проекти кои што ќе ги разубавуваат и ќе го подобрат квалитетот на живеење во руралните средини.